Прекрасни јадења, порано ги правеле во фурна на оган. Не им била потребна електрична енергија. Денес без струја не ќе можеме да ги вклучиме нашите компјутери ни да работиме со нив. Навистина, не ќе можеме да ги решиме зададените задачи по математика. А учевме одземање и додавање со премин. Со кибриче се решава. Бабо, пак некоја твоја бабина игра? Да, и тоа многу интересно. Само ми треба кибриче. Бабо, за свеќата ли ти треба кибриче? Не, туку за вашата математика. Играта Кибриче ми ја кажа мојата баба. Играта се игра со поставување на кибриче и на него напишани броеви. Играта Кибриче се игра така што кога ќе удриме со прстето, бројот што ќе падне, ние можеме да вежбаме таблица множење.